Универзитетот Гоце Делчев Штип е подготвен за уписите во академската 2017-2018 година, во која според конкурсот има вкупно слободни 5212 места за студирање, од кои 3218 за редовно студирање во државна квота, 1079 редовно студирање во квотата со кофинансирање и 915 места за вонредно студирање. Конкурсот за упис на нови студенти во учебна за 2017-2018 на Универзитетот Гоце Делчев во Штип е објавен и тој во многу не се разликува од минатата година. Значи, горе-долу тоа е истиот конкурс, со тоа што сите програми се акредитирани оваа година и сите програми се за прв циклус на студии зборувам, 4 годишни студии со исклучок на оние студиски програми кои припаѓаат во делот на медицината кои полго траат. Генерално гледано, универзитетот како и досега функционира во четирите наставни центри кои се наоѓаат во Струмица, Скопје, Кавадарци и Прилеп и централата на универзитетот во Штип со сите студиски програми кои се во рамки на сите факултети во Штип. Исто така функционираат и дисперзираните факултети во Виница, во Пробиштип, во Радовиш и во Гевгелија. Така да мислам дека ова поставеност на универзитетот кое што веќе се промовира неколку десетина години и понатаму обстојува, се надевам дека во иднината во која доаѓа некои трансформации во рамките на структурата негова ќе бидат. Меѓутоа, како ќе доаѓа време, така ќе ги решаваме и проблемите во рамките на студирањето на УГД. Јас само можам да кажам дека има доволен број на места за запишување на нашите идни студенти и ги поканувам да дојдат да се запишат на универзитетот. Според проректорот за настава, професор доктор Кирил Барбареев, УГД влегува во една динамична фаза која согласно дејноста на универзитетот може би е клучната фаза, а тоа е уписот на студенти и се понатаму всушност зависи од студентите. Затоа во моментот универзитетот работи на сите оперативни активности кои се потребни за организација. Сите комисии во овие 20 до 30 дена ги подготвуваат активностите за реализација на првиот, вториот и третиот уписен рок. Уписите почнуваат на 14, 15 и 16 август, тоа е првиот уписен рок, вториот уписен рок е 25 и 26 август, третиот 4 и 5 септември. Уписите ќе се одвиваат на едно место, на дисперзираните студии и на наставните центри исто така ќе постојат комисии кои што ќе ги реализираат своите уписи. Во конкурсот се објавени околу 5200 слободни места, каде што близу 3000 се во редовната квота, останатите се во квотата за кофинансирање и вонредни студенти. Она кое што во моментот е посебно важно е дека од страна на Министерството се одобрени сите студиски програми и сите факултети кои што беа побарани од страна на универзитетот. Може да се каже дека новост може би представува тоа што постои отворање на студиска програма по класична гитара, која што во изминатиот период постоеше интерес од страна на завршени средношколци од средните музички училишта, на тоа универзитетот одговори соодветно. Еден нов момент е тоа што подолги години беше во мирување студиската програма по педагогија на Факултетот за образовни науки, сега и таа е ставена во конкурс и некаде тој факултет ќе очекува близу 130 нови студенти. Генерално тоа е она кое што може да се зборува за новост. Нови се дури сите студиски програми, бидејќи сите влегува во фаза на реакредитација. Тоа значи дека постои иновација, усовршување на делот од активностите во студиските програми. Исто така специфичен и нов момент е тоа што во моментот се прави ангажираноста на кадарот на универзитетот за престојниот семестар, се изготвува распоредот за следната академска година и се тоа кое што всушност престува тековни активности на универзитетот. Она пошто во 10 години постоење е препознатлив универзитетот Гоце Делчев, користењето и примената на современите технологии останува приоритет и понатаму. Електронско учење, електронски индекс. Универзитетот мора да биде отворена структура и мора да биде транспарентен и јавен во секој негов поглед. Алатките кои се наоѓаат во делот на информатички технологии на УГД се приоритети тие како такви и понатаму ќе бидат составен дел на програми за студирање на УГД и во делот на сервисите кои последуваат за студентите и мислам дека УГД е препознатлив баш по тие свои сервиси, како што е електронскиот индекс, како што е електронско учење, оние, да кажеме, платформи кои постојат на сите модерни универзитети во светот. Универзитетот Гоце Делчев е можеби единствениот универзитет, не само во Македонија, многу пошироко на овие простори, кои што уште од своето основање електронската платформа е една која што е всушност од основните двигатели на системот на овој универзитет. Тоа значи дека веќе на веб страница
Универзитетот е поставена целокупната електронска платформа на која што сите студенти можат во моментот да се пријавуваат и електронски, а на денот на доставувањето на документите, дали тие лично или може би некој друг во нивно име да ги достави документите, со исклучок на тие студиски програми каде што мора лично да се појават и каде што има проверка на знаење. Од тој аспект, функционалноста, брзината, достапноста до информациите се навистина од страна на универзитетот обезбедени за сите заинтересирани кандидати. Објавени се сите потребни материјали, со многу едноставен начин може да се пополнат материјалите и да се достават до соодветната комисија. Организирани се универзитетските книжарници преку обезбедување на сите услови за студентите. Од страна на универзитетот се обезбедени и сите квоти кои согласно закон се ослободени од партиципација. Тоа се студенти кои се растени во домови за лица без родители, студенти деца на воени инвалиди, но исто така и студенти кои доаѓаат од семејства со еден родител. Тоа се елементи кои УГД ги реализира согласно одлуките на Министерството за образование и наука. Се ова покажува дека УГД е подготвен за уписите 2017-2018 со отвореност и достапност за сите заинтересирани кандидати. Тоа е нашата цел и одговорност, се што е до нас да се обидеме да го направиме пристојно, да личи на времето и на просторот во кој што живееме и од таа страна универзитетот ги презема сите необходни чекори. Постојано ќе биде ангажирано лице за контакт 24 часа со заинтересирани студенти. Така да од страна на универзитетот се направени сите необходни чекори за сите оние кои што имат интерес да се запишат на некој од факултетите на универзитетот. Студентите нема да погрешат ако го изберат Универзитетот Гоце Делчев, смета ректорот професор доктор Блажо Боев. УГД е добро место за студирање. УГД е добар универзитет. Во рамките на рангирањето на државните универзитети во Република Македонија е второрангиран универзитет, одма после Универзитетот во Скопје, Свети Кирил и Методи во Скопје, и мислам дека е и град Штип е доволно добро место за студирање. И исто така и нашите наставни центри кои се наоѓаат во градовите што ги спомнав, во Струмица, во Скопје, во Прлеп и во Кавадарци се добро опремени и по ништо не се разликуваат она што значи студирање во Штип. Реков, јас би ги покинал студентите да дојдат да студираат на Штип, да го изберат Университет Гоце Делчев како место на кое ќе ја градат своите идни во делот на едукацијата и во делот на образованието. Меѓутоа, во секој случај, ќе кажам дека имате слободна на избор да студираат било каде што сакаат. Така да ние ги чекаме оние студенти кои ќе не одберат нас и мислам дека нема да загрешат со тоа што ќе студираат на овој универзитет и мислам ќе добијат прави вредности од поглед на знаењето и она што им е потребно за иднината во животот. Многу од нив ќе отидат и надвор да студираат во секој случај, меѓутоа е добро да голем дел од тие добри студенти останат и кај нас, бидејќи реков, немам јас поделено мислење во тоа дека иднината на граѓаните може да ја градат оние најдобрите кои се наоѓаат на универзитетите и мислам дека да е добро да тие останат и студираат на нашите универзитети со цел да покажат едно ново видување, ново знаење, едно ново време за сите граѓани во Република Македонија.